при донесувањето на новиот деловник, ние укажавме дека треба да се почитува и постоечкиот деловник, затоа што повеќе од 500 закони, 503 закони се донесени во редовна постапка, а повеќе од 300 закони во скратена постапка, што укажува дека имаме над 40% закони во скратена постапка кои што деловнички не дозволуваат и нема можност за поголема дискусија од страна на претениците. Дали е тоа некој став на власта која што на тој начин пробнува да ја избегне дискусијата во собранието, единственото место каде што представниците на граѓаните може да ги соочат фактите и да зборуваат, односно да ги репрезентираат ставовите на оние кои што го дале својот глас за нив. Денес ќе разговараме и за сите разлики што ги имаме во смисла на членовите на деловникот, почнувајќи од конститутивната седница, па понатака, но без разлика на се, мора да го почитуваме уставот и уставното име, без разлика дали некои патеници гласале или не, затоа што тоа е факт, затоа што ние под новото уставно име ќе ја ратификуваме спогодбата за членство во ратификацијата за членство во НАТО, под тоа име ќе станеме 30-та членка на НАТО и под тоа име, како што кажа и високите авторитети на Европската унија, ќе ја исправиме големата, ќе ја исправат големата неправда која што и беше нанесена на нашата држава